Службите за итна помош во САД очекуваат зголемен број повици за случаи на заболени од коронавирус во следните недели. Во општината Монтгомери во Мериленд, службите за брза помош прават резерви на заштитна опрема за пациентите, оперативците и медицинските лица. Additional protective equipment. Обезбедуваме дополнителна опрема за заштита, како заштитни наметки, заштита за очи за лицата кои се подготвени да лекуваат пациенти кои потенцијално имаат COVID-19 или секој што има симптоми на грип, кашлица, кивавица или зголемена температура. Како дел од подготовките за итно реагирање, пожарникарите и медицинскиот персонал се среќаваат на дневна основа и ги разгледуваат последните информации. Career personnel. Имаме стручни лица, околу 700, 800 волонтери и пожарникари. Во општината Монтгомери има околу милион жители. За командирот Оскар Гарсија, да се биде подготвен за итна ситуација поврзана со коронавирусот е најважно. Имаме барем по 10 од секој вид, 10 маски, 10 заштитни наметки, имаме 10 респиратори за пожарникарите, како и за пациентите во секоја станица. Има 35 станици низ општината и секоја од нив ќе одговори на повик за брза помош во општината. Опремата ќе помогне за превенција и изолација на луѓето кои можеби имаат вирус. Но командирот Гарсија вели дека некои жители се плашат да се јават иако имаат потреба заради имиграциониот статус. Ако ви е потребна помош од нас, независно дали е медицинска или се работи за пожар, ве молам, јавете се на 911. Ние не прашуваме каков е вашиот имиграционен статус. Како дел од подготовките и стратегијата против коронавирусот, здравствените власти подготвуваат и подвижни болници и кампови за потенцијални итни ситуации.